Епилогот од изборите за лидер на студентскиот парламент покажува колку Македонија е длабоко навлезена во демократска криза, смета Емил Киријас, генерален секретар на Меѓународната федерација на Либерално-демократската партија. Мора да ги вклучиме сите своји напори и ресурси, вели Киријас, и низ разумен дијалог да се најде заедничко решение, односно одржување на избори кои ќе бидат прифатени од сите. Навистина беше шокантно да се види дека едни основни избори на невладина организација, како што студентскиот парламент, на крај завршуваат со интервенција на полицијата, со брутален настап на полицијата и со еден процес кој што нималку не доликува на демократски или пак на цивилизиран. Ова треба да не обедини како нација, да сватиме дека сме навистина длабоко влезени во криза и дека избори во вакви услови многу тешко може да се одржат. Либерал-демократите во овие два дена одржуваат средба со младите од партијата, при што се разговара за начините како младите да бидат повеќе вклучени во процесот на донесување на политички одлуки. And I think it's quite shocking to see what youth is Сметаме дека младите се моторот на една држава. Затоа тие мора да бидат вклучени во сите одлуки кои ги носат властите. Ние на овој начин се обидуваме да им помогнеме како тие да бидат поактивни, пообјективни, но и нивните барања да бидат поаргументирани. На денешната средба присутни беа и претставници од студентскиот пленум, кои ги кажаа своите барања по изборите за лидер на студентите. Од Меѓународната федерација на ЛДП им дадоа поддршка на студентите, а воедно даваат поддршка и на протестите на Шарената револуција со образложение дека протестите се демократско право на секоја европска држава.